Хибридните закани ќе бидат се поприсутни во новото време, а трети сили ќе се обидуваат токму на овој начин преку лажни вести и дезинформации да влијаат во внатрешните случувања во некои држави. Многумина во експертската јавност кога е во прашање Северна Македонија, ова го поврзуваат со официјална Москва, за која вела дека не бира средства да биде присутна на овие простори. Марк Лейти е директор на секторот за комуникација при Врховниот штаб на НАТО сојузничките сили во Европа. Well, I think what we've seen with especially with Russia. Оно што го гледаме од Русија дека на неморален и аморален начин настапува на секаде ни светот, влија врз голем број на избори, имаше влијание и во текот на референдумот, а влијаеше и врз изборите кои се одржуваа во Северна Македонија и навистина представува проблем со кој треба да се справиме. Знаеме дека Русија си има служено со разни средства и начини за да изврши влијание. И некои други се согласуваат со него. But we have a lot of evidence. Имаме докази кои индицираат дека Русија влијае врз избори и други социјални и обштествени настани, за да може да се разедини населението и што е можно подобро тие да влијаат врз него. Што треба да се направи? Треба да се обеде на целите и да се најдат изворите на лажните информации и соединство да се настави против таквите хибридни закани. Па наравно Русија има своја агентура почитува. Русија има своја агентура низ целиот свет. Нивните корени на Балканот се уште од порано и не изненадува дека ги има овде и дали тие ќе делуваат. Нормално е дека ќе делуваат. Ние сме многу погодно подрачје за разни експерименти и хибридни војни. За некој пак, новите хибридни закани ќе имаат пошироко значење. Информациите на граѓаните во актуелната пета генерација на војни ќе биде многу специфична, но на што е најважно дека информациите може да се злоупотребат и користат за остварување на одредени политички, економски и друг вид на цели. Министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски рече дека земјава за прв пат изработила стратегија за сајбер безбедност и акцијски план, и оти борбата со дезинформациите веќе не може да биде само предмет на јавни расправи, туку дека станува дел од обврските кон НАТО. Во Охрид представници од 20 на држави на тркалезна маса дебатираа токму за хибридните закани и опасностите од нив. Заклучокот е дека одговорот против овој вид на закани треба да се бара на регионално ниво. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.